Екипата на Ексклузив улета на пробата на популарното дуо ДНК, кои на 21-ви месецов во една позната скопска дискотека ќе слават 17 години од своето постоење. Гости на концертот ќе им бидат младите пејачи Лина Пеовска, Сара Гигова, Мартија Станојковиќ и Мина Блажев, за кои Панчо вели дека се вистинско освежување на македонската сцена. Еве што се случуваше на пробата. Сега јас ти признавам, без тебе не можам да живеам. Панчо, Андреј, 17 години и ДНК, ја мислам дека кога помина уствари? 17 години, тука мислам дека не е израсна ти по медиумиве и многу брзо помина. Не можам ни да се враќам сега назад, стварно, стварно одамна е 17 години. И едноставно ова го, лани правевме концерт во XL, мислам клубски концерт е ова. Оваа година ќе го повториме, за наредна година више ќе биде сериозен проект во Опера и балет или во Филхармонија за 18 години полнолетство. Ама сад убави моменти имаме сите овие 17 години, и убави и неубави, и едноставно ми е многу драго што сме издржиле во оваа бара полно со ајкули и крокодили и пирани, како сакаме да ги наречеме, така да сум горд на нас двајца и на нашиот бенд и на сите вас медиуми кои не сме ви се здосадиле 17 години. Андреј, што очекуваат вашите фанови во петок? Па што да очекуваат? Па, се надевам дека она што најдобро знаеме да го правиме, а тоа да бидеме она што сме, нормални, приземени, да направиме добра забава, да ги отпеат сите наши хитови заедно со нас. Впрочем, за тоа и, нели, највише и доаѓаат. И мислам дека ќе биде навистина добра, интересна, убава атмосфера, бидејќи имаме и четири убави девојки, вака малце да не пролепшаат нас двајца. Од колку часот почнува забавата? Забавата почнува од после 12 часот, така нешто. Очекувате подароци? Па, јас ти смислив и песна една, знаеш, може, ајде. Роден ден, мала забава, Зоки Фаци дојде да ни честита. Јас сум Панчо од ДНК, а вие гледате Ексклузив на Еден ТВ. ДНК, 18 години. Панчо, 17, погоди? 17, 17. Да, тука бев. Прв пат те настапуваш, ќе настапиш со ДНК. Да, и многу сум среќна за тоа, затоа што за се има прв пат, нели? Кој ти пиша прв? Панчо или Андреј? Панчо ми пиша. И како гласеше пораката? Дали би сакала да гостуваш кај нас на концерт во XL, секако дека прифатив. Твојата прва реакција? Па добро, јас сум бил, мислам, секогаш ми е задоволство. Кога ја виде пораката, СМС беше? СМС беше, да, и прочитав, многу пати сум имала шанси, ама јас не сум била тука или не сум можела. Еве сега, како што кажав, прв пат ми е, стварно сум пресреќна, затоа што они не се било кои, стварно се. Претпоставам дека пораснат со музиката на ДНК. Да, да, ги слушам. Имаш некоја омилена песна што сега ќе ми ја запееш малку? Имам, да, што сака нека биде. Кажи ми како без тебе да бидам, кога ми требаш, кога ми требаш, само со тебе можам да имам се. После Ѕвезда број 1, во петок ќе те видиме на концертот на ДНК. Така. Кажи ми, какво чувство е за тебе да пееш со толкави големи звезди? Па, преубаво, бидејќи до сега ова ми е прв концерт во диско, нели? И не знам, возбудена сум, па ќе видиме како ќе биде. Имаш трема? Немам трема, но така сакам да дадам се од себе, позитивна енергија, па да биде убаво. Супер. Која песна ти е најомилена од ДНК? Срце. Срце? Ќе ми запееш малку? Ова мое срце знае се, не можам ни ден јас без тебе. Ова мое срце знае се, те сакаше, а ти го предаде. Ова мое срце знае се, не можам ни ден јас без